Вицепремиерот Фатмир Битиќи не дава конкретен одговор дали функционерите ќе се откажат од покачените плати за 78 насто, како што бара синдикатот. Тој објасни дека тоа е прашање кое треба да се остави на вработените во сите институции. Не кажав дека нема да се откажеме, реков дека преку дијалог ќе дискутираме. За прв пат денеска беше дадена на маса некаков таков предлог, треба да ги видиме што тоа вистински значи и секако, како што го правиме во дијалог со синдикатите за вработените во јавниот сектор, ние сме вработени во јавниот сектор, немаме синдикат кој што не претставува, но е поголем општествен консензус, затоа што таму влегуваат институции кои што секако немаат претставници преку синдикат, ќе треба тие да се прашаат, на пример, судовите, обвинителството, правосудството и така натаму. Има институции кои што немаат синдикат и треба сеопфатно да се дискутира дали и каков модел би требало да аплицираме. Во однос на денешните разговори со синдикатот околу покачувањето на платите, Битиќи изјави дека секое системско решение е добро решение. Било кое решение кое што сметаме дека е системско и одржливо решение за да ја зголеми ефикасноста на јавниот сектор, продуктивноста и секако ефективноста, а тоа е позадоволни граѓани од услугите кои што ги добиваат од јавен сектор, ние ќе го поддржиме.